Северна Македонија? Секогаш кога има американски избори, тоа прашање е прво за нас. Дали кон регионот ќе се смени политиката? Ја вака одговарам. Значи, пред 4 години, до пред 4 години знаеме каква беше политиката на Барак Обама кон Балканот и ве молам, покажете ми на која точка од овие невралгични прашања кои сѐ уште постојат на Западниот Балкан, Трамп ја смени својата политика. Значи, дали Трамп беше добар или лош, ќе кажат американските гласачи. Дали Трамп направи добри или лоши работи во однос на оние меѓународни алијанси, во однос на европските партнери и така. Меѓутоа, во однос на неколкуте клучни прашања, сѐ уште преостанати прашања кои чекаат да бидат решени во некое идно време кај нас, во регионот, значи Босна и Херцеговина, кај што Дејтон е нефункционален, Косово кое нема комплетна меѓународна видливост и легитимитет да биде членка на сите меѓународни организации, па ако сакате и конкретно кон нас, кон она пострамковна Македонија, сега Северна Македонија и сега членка на НАТО, значи можеме само да констатираме дека администрацијата на Трамп, она што се бави со Балканот, беше апсолутно идентична во своите ставови и активности како сите претходни администрации и пред Барак Обама. Ако пошироко го гледаме регионот, на пример,